За Република Македонија е исклучително значајно познавањето на старотурскиот или отомански јазик, бидејќи најголем број од архивските документи кои што се на територија на Република Македонија, но и од она што го добиваме како архивски документи од страна на Република Турција, а се однесуваат на катастарски податоци, историски податоци кои што се од исклучително значење за периодот додека Република Македонија била дел од отоманска, нели, под Отоманската империја, за Република Македонија е многу значајно изучувањето на овој јазик. Според досегашните, де факто, објавени огласи, девет македонски граѓани се стипендирани од страна на Владата на Република Македонија, четири на додипломски, пет на последипломски студии за изучување на старотурски јазик и јас очекувам оваа година уште поголем број да аплицираат и да ја искористат оваа можност која што им се дава, заради тоа што по завршување на студиите за овие лица е гарантирано вработување во една од државните институции кои што работат директно со ваквиот тип на материјали, како што се Архивот на Република Македонија, Државниот архив, значи, Институтот за национална историја и Македонската академија за науки и уметности.